Катастрофална е состојбата со оралното здравје кај старите лица во Македонија, тврдат стоматолозите за телевизија Стар. Социјалниот момент е еден од важните предуслови за оваа поразителна состојба. Ниските пензии се кочница за редовна дентална контрола од страна на старите лица, коментираат стоматолозите. Нивната недоволна свесност за оралното здравје, особено кај старите лица, недоволната орална хигиена која што имаме кај нас и секако несоодветниот економски статус што го имаат старите лица во нашата земја. Особено ова се однесува на институционализираните стари лица кои што се сместени во тие домови за стари лица, каде што нивото на оралното здравје е навистина катастрофално, може да се каже. Да се поправи ваквата состојба, потребно е стоматолозите повеќе да обрнат внимание во третманот кон старите лица, но и со постојано нивно укажување кон оваа категорија на пациенти дека оралното здравје несомнено е едно од важните фактори за зачувување на здравјето воопшто. Стоматолозите кои што се на 21 век, модерните стоматолози, мора да се насочат кон оралното здравје на старите лица. Подобрување на состојбата на нивните заби, подобрување на состојбата на меките ткива, подобрување на состојбата која што се насочува кон оралната хигиена. Ова, меѓу другото, беше изнесено на денешниот осми по ред симпозиум по дентална медицина во организација на Катедрата за орална и максилофацијална хирургија и дентална имплантологија при Универзитетот Гоце Делчев. Секоја година учествуваме во едукација на докторите стоматолози од Македонија. Настанот е акредитиран од Стручната комисија при Стоматолошка комора со 8 бода за пасивно учество, а додека за предавачите 12 поени. На симпозиумот, чија носечка тема беше мултидисциплинарен пристап во стоматолошката пракса, учествуваа предавачи од Македонија и странство, како и студентите од Стоматолошкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев.